24.10. imali smo u Fužinama u Domu kulture proslavu 10 godina postojanja i rada Art kluba Gorski Kotar. Na toj priredbi nas je posjetila i svojim prisustvom počastila gospođa Violeta Sekovska, pjesnikinja iz Makedonije, višestruko nagrađivana, proglašena za pjesnikinju godine Republike Makedonije. Violeta, dobar dan. Topli pozdravi od Makedonije do slušateljite na Radio Gorski Kotar za emisijata Ako te pjesnik ljubio nije. Za početak molio bi te da nam se predstaviš i kažeš nešto o sebi, o svojoj poeziji, o svojem radu, svojim planovima, ciljevima, aktivnostima. Možemo za sebe da kažem deka od mladost pišuvam поезија, меѓутоа некако се охрабрив сето тоа да го ставам во една збирка, која што ја издадов 2011 година со наслов Македонија и па потоа следеше втора збирка, па трета, па четврта, пета, еве сега нарете и шестата, со тоа што сакав да оставам нешто за својата земја. Затоа што не е доволно да се каже јас ја сакам Македонија, ако ништо не се направи во името на Македонија, нешто за да остане за наредните поколенија. Како што не е доволно да се каже јас го сакам Бог, верувам во Бог, ако ништо не се направи во името на Бог. Ето токму со тие стихозбирки, јас сакав да оставам нешто што, бидејќи многу често се кажува со книгата, човек заминува во вечноста. Епа, со книгата, сакав Македонија да замине во вечноста. Ето тоа беше мојата инспирација, секако мојата земја е таа што ме потикнува да пишувам, а затоа што имам и многу патриотски песни напишано. Имам многу настани што ги правам, како што се насловени се со љубов за Македонија, меѓутоа правам настани и за децата со посебни потреби, каде што доаѓаат прави здрави дечиња за своите пријатели, на кои што им е потребна хуманитарна помош. За мене поезијата е некако како молитва. Молитвата ми е како поезија. Поезијата зависи од поетот, во која состојба се наоѓа додека ја пишува поезијата. Може да биде нешто љубовно, нешто што ги потикнува сите чула на човекот, а може да биде и крик кој што боде во душата. А значи, се зависи од поетот во каква состојба се наоѓа. Кажи нам нешто о своим наградама. Ти си višestruko nagrađivana, višestruko pohvaljena, proglašena za poetesu godine Republike Makedonije 2015. Volio bih da malo našim slušateljima kažeš nešto i o tome. Pa da, može da kažem deka sam bila vo Kopenhagen na kulturni denovi na makedonskiot jazik. Za vtorata knjiga imam dobijeno prva nagrada. За многу песни имам добиено прва, исто така и втора. Сум била во Данска, во Копенхаген, исто така во Малме, на покана на македонскиот амбасадор, кој што таму се наоѓа, за денови на културата за македонски јазик. Сум настапувала на многу државни манифестации во Македонија. Сум била во Албанија, на покана исто така на амбасадорот од Македонија, кој што работи во Албанија. Сум добила прва награда од Сдруженије на власи за интерпретација. Многу песни мои се наоѓаат во заеднички зборник во целиот Балкан. Имам многу гостувања на телевизии и на радија во Македонија. И сето тоа што го имам работено за овие 5 години може да се најде на YouTube. Познато е, а нашим слушателима кои се не баве поезијом углавном нејасно, што мотивира луѓе кои се баве поезијом, писањем и ширењем културе да подузму такви иницијативе, да прелазе толики пут да би се појавили на некој приредби, да толико времена посвете таквим скуповим манифестацијама. Па ме занима да кажеш мало нашим слушателима што е тебе мотивирало да дојдеш баш у Фужине на нашу обљетницу, на чему ти од срца сви заедно захвалјујемо, јако си допринела тој приредби и подигла њезин ниво. Мислев дека Хрватска е само убава земја, но народот кој живее во неа ме воодушеви, има толку многу сличности со Македонија, со мојата земја, особено природата.
Манифестацијата ме инспирираше да напишам песна, која што ќе ја наречам Фужине, а ако наредната година ме поканите да дојдам повторно, таа песна ќе биде прочитана пред сите вас. Не знам дали сте свесни, вие кои живеете во Фужине, затоа што изгледа како бајка. А бајка која што не само мене, како поет, ме инспирира. Мислам дека кој да дојде првпат во вашето градче или вашата општина, тоа ќе го поттикне да напише песна, иако ќе ја пишува првпат. Јас ќе си одам од овде со воодушевување, што ретко каде тоа може да се случи на еден човек. Да, јас викам дека мојата земја е најубава. И си уште тоа го тврдам. Меѓутоа, Хрватска е исто така преубава земја. И мене ми е многу мило поради тоа. Имаме ние деец, може би вие сте слушнале за него. Тоа е Гоце Делчев, бил комита. И тој кажува една преубава реченица, која што е запишена во сите енциклопедии. Цитирам. Јас го гледам светот како надпревар на културните вредности на човештвото. Ете токму кога сите луѓе би го гледале светот така, како што поетите го гледаат, или кога политичарите би го гледале светот како таков, тогаш тоа би било рај, каде што луѓето би обстанале и би живееле нешто слично како рајот на Адам и Ева. Затоа што ние сите викаме дека живееме во цивилизирано општество. Меѓутоа, под цивилизирано општество, што се подразбира? Зарем убиства, тероризам, лицемерие? Или пак под цивилизирано општество треба да разбереме љубезност, културата која што ги спојува сите луѓе во светот, пријателството и сите оние работи со кои едно општество може да се носи? Затоа што она што е добро за човекот, добро е и за целото општество. А тоа значи, кога на човекот ќе му наидат огромни бранови, тој треба да стои цврсто, за ниједен бран или ниједна бура не го помести од своето лежиште. Истото тоа значи и за човештвото. Сите останати суштества им служат на разумните. Сите попрости суштества им служат на сложените, а само разумните им служат на самите себе. Во срцето на поетот е да пишува и чита. Тие околу него да ги направи срекни. И на крајот светот да го поканат, тој ќе оди, затоа што за поезијата живе, не за награди, не за моќ, само за поезија. Човекот е создаден да се образува, и сито тоа што го знае да го принесе на другите генерации. Тоа што е добро за поединец, тоа е добро и за целото општество. Секој човек е свет, а во еден свет и илјада светови. Јако ме весели твоја желја да се вратиш к нама, да нас посетиш опет, па користим прилику да ти напоменем, ми идуће године у петом мјесецу организирамо трећи по реду Међународни фестивал Music and Poetry Fest, где се окупљају поете и глазбеници у желји да освоје награду, да се докажу и покажу најбољима, па те позивам да нам се придружиш и да нам са том својом пјесмом коју си нам обећала појавиш на нашем фестивалу. Благодарам многу. Да, јас би сакала да дојдам и да настапам со таа песна. А сега, Дамир, имам нешто да те замолам, бидејќи јас одговорив на некои твои прашања. Сега имам една желба ти да изрецитираш една од твоите песни. Дали може? Може, наравно да може, увек може. Мало си ме затекла, али има една пјесма која ја крадо рецитирам. Када ме коначно сломе, душу ми сатру у прах, бити ћеш тада уз мене, нестати сваки ће страх. Када ми срце разнесу, спремно да свима се разда, оно ће памтити срећу, за тебе куцати вазда. Kad desi se konačni lom, ugasi oka se sjaj, glasnici smrti kad dođu proglasiti konačni kraj. Pobjeda biti će moja, java će postati sni, noćas ću umrijeti sretan, jer znam da ljubiš me ti. Hvala mnogo i biše preubavo. Hvala tebi, ali sad
da čujemo malo i tebe. Čuli smo kako lijepo pričaš, kako duboko umne misli iznosiš i koliko mudrost boriš, a sad bi volio čuti nešto i od tvoje poezije. Vjerujem da će i slušatelje Radija Gorski Kotar to zanimati. Ki vi pročitam jedna pisna, koja što se nalazi u jedna od mojte veki izdadeni knjigi. Maske. Koliko lica imame, koliko maski menuvame. Jedna misla, jedna glava, jedno telo, jedan čovjek, iljada lica, iljada maski. Nežen zbor, lažen zbor, tivka laga, nežna laga, vistina prodzirna, šipot na tišinata, nečujen, znaje me lažen. Koji stava maska? Onoj koji mami ili onoj koji saka da je izmamen? Maski, teatar, scenarija. To je naša ta predstava, naša uloga v naša režija. Od utroba se radjame, pravo na scena doadjame, svoje ulogi igrame, princovi i princezi, vojni i heroji, dobri angeli, dzverovi nastrveni. Pod maski se gubime, zavesa se spušta, nagradi, aplauzi, lovime. Povtorno, od početok, zavesa se kriva, maska se stava. Predstava nove igrame, život. Violeta, hvala ti lijepa i na tvome dolasku, i na tvome prisustvu, na tvom nastupu i na ovom našem razgovoru. Od srca se nadam da se vidimo uskoro opet. Hvala i na tebe, Damir. Благодарам на слушателите на Радио Горски Кутар. Поздрав до следното гледање.